компаније, сад со дополнителни 225 милиони долари помош за глобално справување со пандемијата. Државниот секретар Помпео вели дека сад остануваат лидер во хуманитарниот и здравствен одговор на COVID-19. Деталите за помошта ќе ги најдете на нашата веб страница и социјалните медиуми. А од другите вести, председателот Доналд Трамп најави можно укинување на парите за Светската здравствена организација. Која е причината? Македонски доктори се борат против коронавирусот насекаде во светот. Гласот на Америка разговараше со еден од нив. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. Сад размислуваат да ги укинат парите за Светската здравствена организација, најави председателот Доналд Трамп. Тој се сомнева дека организацијата е наклонета кон Кина. Тие потфрлија, рече Трамп пред новинарите во Белата куќа, имплицирајќи дека може би тоа го направиле за да не се замерат со Кина, каде новиот вирус за прв пат беше пријавен. Изгледа дека се многу наклонети кон Кина, треба да го испитаме тоа. Сад се најголемиот придонесувач во СЗО, рече председателот. Од денес почнува новиот полициски час во Северна Македонија и тоа 5 часа порано. Улиците во Скопје и низ другите градови во државата се празни, јавува колегата Владимир Мически. Но има и прекршувања. Еве ги деталите. Од 16 часот денеска Скопје и останатите градови и места во земјата изгледаа вака. Заострениот полициски час кој почнува 5 часа порано ги испразни улиците. Викендов ќе биде уште поригорозно. Од петок од 16 часот до понеделник во 5 часот на граѓаните ќе им биде забрането излегување од домовите, со исклучок на оние што имаат дозвола за движење. И покрај постојаното заострување на мерките, МВР секојдневно информира за прекршување на полицискиот час. Вчера вечер 35 лица не ја почитувале забраната за движење. Министерот за здравство пак апелира до граѓаните да се придржуваат до препораките. Сите имаме многу голема одговорност, сите граѓани. Мерките ако не се почитуваат, нема да имаат никаков ефект. Имаме работа со болест која во некои случаи не знаеме кој дава многу тешка форма кај пациентите, порача Венко Филипче. Истовремено од неговиот ресор објавија препораки од кардиолозите кои сметаат дека срцевите заболувања го зголемуваат ризикот од COVID-19. Владата денеска прати и препораки до вработените во производствените капацитети. Клучно е да се одржи физичкото растојание. Надлежните не се согласуваат со тврдењата дека не помагаат на најпогодените сектори, угостителството и туризмот. Свесни сме дека голем број од компаниите од овие сектори се директно опфатени со кризата и од тие причини владата во вториот пакет на мерки истите ги дополни со нови мерки. Денеска на Скопскиот аеродром стигна донација од Турција, 50.000 маски, 1.000 заштитни скафандери и 1.000 диагностички тестови. Во понеделникот, Американската администрација најави 1,1 милион долари за земјава наменети за справување со COVID-19. Македонски доктори кои се борат против коронавирусот ги има во многу држави во светот. Еден од нив е и анестезиологот Даниела Димитровска, која работи во болница во Малта. Во оваа држава досега нема ниту еден починат. Јане Бојажиевски ја праша за незиното искуство. Докторка Димитровска, каква е моменталната ситуација во Малта? Колку заразени и починати има по глава на жител? Добро вечер. Благодарам за прашањето. Официјалната статистика за бројот на жители на Малта е 430.000. До сега до денес има 241 заболен потврден и ни еден починат. Какви пациенти најчесто се примаат? Со какви тегови? Тегобите со кои се примаат пациентите, иако ние ги, јас како анестезиолог во дел од интензивно лекување, ги гледаме најтешките, но повеќето се со вообичаени симптоми, покачена телесна температура или сува кашлица, макар што може да има и други главоболки, абдоминални тегоби, болки по цело тело и такви придружни симптоми, кои што се вообичаени, сепак нетипични, или губиток на мирис и вкус. Вие сте првиот анестезиолог кој вклучил пациент во Малта на респиратор. Какво е искуството, признание, но и предизвик за македонски доктор во Малта, зарем не? Благодарам. Сосема случајно се погоди да бидам на дежурство кога пациентот беше примен и имав прилика да го применам. Она што го вежбавме, како го
повторувавме и се подготвувавме за тоа како тим, департмент по анестезија, да биде сето тоа спроведено на најбезбеден начин и пред се за персоналот, но во исто време и да се направи најдоброто за пациентот. Се случи, да. Пациентот е добар, подобар, се опоравува. Веројатно, како и сите во САД, ги следите случувањата во Македонија. Според вас, како се справуваат тамошните власти со ширењето на вирусот? Доволни ли се преземените мерки? Иако, значи, не сум активно вклучена во ниједен смисол, значи, ја пратам будно ситуацијата, дома се разбира. Верувам дека Министерството за здравство и институциите, според оно што го гледам, ги преземаат сите мерки кои што се препорачани од Светска здравствена организација и од меѓународните искуства. Се надевам и се почитуваат, бидејќи ако се земе примерот од Малта, социјално дистанцирање и почитување на препорачаните мерки дава резултати, значи да тој број на пациенти не биде во огромен број да здравствениот систем не може да се справи со нив. И познавајќи ги повеќето вклучени во целата оваа ситуација, бидејќи потекнуваме од истиот едукативен систем на кој што сум горда, Медицинскиот факултет во Скопје, кој што е прифатен и признаен, верувам дека се имаат квалитет и дека ќе се справат со ситуацијата најдобро што може. За крај, докторке Димитровска, накусо, иако се познати, кои се вашите препораки како доктор кој долго години живе и работи во Малта? Кои би биле препораките? Значи, почитувајте ги препораките од институциите, пред се тоа социјално дистанцирање, овдека се практикува не повеќе од тројца на исто место и на дистанца. Знаете дека се многу нешта се одложени, многу нешта се прекинети и посебно да се почитува мијење на раце и лична хигиена, да се пријави секој случај кој што може би да се истестира, кој што се сомнева дека е може би позитивен или се сомнева дека бил во контакт, и да се прават што поголем број тестови, да се скринира популацијата и населението. УНЕСКО соопшти дека затворањето на училиштата и центрите за детска грижа ги афектирало 78% од учениците во светот. Керол Пирсон за ваквите последици од пандемијата. Игралиштата се празни, а училиштата затворени низ државите во светот поради коронавирусот. Децата седат дома и многу често ги гледаат истите вести што ги следат нивните родители. Тоа пак може да биде травматично за нив. Доктор Кейт Ешлеман, психолог на детската клиника во Кливленд, вели дека е важно да слушнете од децата зашто се загрижени. Разговарајте со нив за тоа што го слушнале и како се чувствуваат поради тоа. Важно е да им се каже вистината, соодветно за нивната возраст и развој. Треба да им помогнеме да се чувствуваат безбедно. Не може да зборувате со петгодишно дете на ист начин како со тинејџер. Мислам дека е многу важно тие да разберат колку е сериозна ситуацијата. Роберт Франкс учествуваше на панел дискусија каде нагласи дека е важно родителите и негователите да не заборават дека децата учат од возрастните. Децата ги чувствуваат анксиозноста и стравот. Кога дома се гледат 224 часа, 7 дена во неделата, и тие тоа го гледаат и слушаат. Гледаат како возрастните реагираат, сваќаат колку сериозно го сваќаме социјалното дистанцирање. Ако возрастните сакаат да гледаат вести, треба да внимаат тоа да не го прават постојано пред нивните деца. Уверете децата да бидат присутни некое време, но родителите треба да бидат подготвени да одговорат на нивните прашања и да зборуваат за нивните грижи. Ешлеман вели дека ако децата прашуваат прашања кои родителите не знаат како да ги одговорат, ворете да признаат дека немаат одговор. Се работи за нова ситуација која повеќето не ја доживеале предходно. Со оваа информација ја завршуваме. Пријатно. Thank you.
Thank you.